со бадникарска трпеза и бадникарски оган. Општина Карпош го одбележа доаѓањето на двата големи христијански празници, Бадник и Божик. Ниту дождот не беше пречка за жителите да дојдат во голем број и да бидат дел од овој убав настан. Градоначалникот Јакимовски секогаш со поддршка за ваквите и слични настани и секогаш помеѓу своите граѓани. Ми е драго што има голем интерес. Имаше представници од 14 местни заедници, некаде и по двајца и по тројца. Ова покажува дека оваа традиција си е втемелена во домовите, во срцата, во душите на граѓаните на општина Карпош и нема зашто ние како локална самоуправа да не ја подржиме оваа верска манифестација. И се надевам дека како граѓани ова ќе ни биде потик да уште повеќе се посветиме едни кон други, да се почитуваме како што сме собрани покрај Бадниковиот оген, така да бидеме собрани едни со други во добро и во зло, односно кога некој ќе се најде во мака да се потрудиме да му помогнеме. Како и секоја година, така и ова, највозбудливиот дел е кршењето на лепчето и одредувањето на новиот кум. Овој пат среќната паричка заврши во рацете на Јасминка Јанева. Воопшто не очекував дека ќе бидам новата кума во општина Карпош, а чувството е прекрасно, не се опишува. Мислам, секој кој што сака може да дојде да се пријави и да осети какво е чувството. Чија беше идејата да се пријавите? Идејата беше на мојата пријателка Ивана. Да. Верувате ли во тоа дека сега цела година ќе имате среќа? Да, да. Зато во тоа верувам. Во тоа верувам, да, да. И ова значи дека и наредната година ќе ве видиме повторно тука? Да, обавезно ќе бидам присутна со богачата за новиот кум. Палењето на бадникарскиот оган во Карпош е една убава традиција, која продолжува да се реализира секоја наредна година.